Почитувани, ефикасните и одговорни економски политики на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија даваат резултати. Македонската економија и во време на светска криза е развојна и конкурентна. 2023 година ја започнуваме со нова инвестиција во технолошко-индустријската развојна зона во Штип. Станува збор за компанијата Magna Mechatronics, која ќе инвестира 40 милиони евра, а во чија фабрика ќе се вработат околу 600 луѓе. Оваа компанија веќе има една фабрика во Струга, а проширувањето на нејзините капацитети е показател за исправноста и успешноста на економските политики на СДСМ. Благодарение на таквите политики, само минатата година во ТИР зоните во државата се инвестирани 430 милиони евра и се отворени 2300 нови и добро платени работни места. Минатата 2022 година бележиме рекордно највисоко ниво на извоз од ТИР зоните од 3,7 милиарди евра, што е за 25% повеќе отколку во 2021 година. Сето ова е показател за ефектот на странските директни инвестиции врз домашното стопанство, но и доказ за конкурентноста на македонската економија. Преку економските политики и во најкризната година по Втората светска војна успеавме да ја задржиме економската стабилност, да поддржиме отварање на нови работни места, но и да ја зголемиме минималната плата, како и платите во многу други сектори. Продолжуваме со одговорни домакински пристав во економијата. 2023-та ќе биде година на економски пресврт. Ви благодарам.